Утринава околу 9:30 часот во Обштинскиот суд во Сараево пристигнала дојава за бомба поради што биле евакуирани сите вработени и странки кои во тој момент биле на рочиште. Инаку, во судовите има чести дојави за бомби кои скоро секогаш се покажуваат за лажни. Нивна очигледна цел е да се одложи некое рочиште.